Е, само со мене. Ќе продолжиме секако со следните гости, членовите од Тумбао Салса Бенд. Добар ден им велиме на Петар Ренджов, познат артист-гитарист, и секако прекрасната вокалка Билјана Ѓошева. Како сте вие денес? Повелете. Одлично. После прова, малце уморни, ама так. Уште со фул енергија. Така, ќе најавиме денес дека, нели, спремате концерт кој што ќе се случи на 4 и на 5 март во универзалната сала. По тој повод, ева и на гледачите кои што ќе се вклучат во нашата емисија, телефонски ќе доделиме на 20 гледачи по 2 гратис влезници за концертот на 4 март. Така што, ете, јавете се на нашиот телефонски број. Ќе поразговараме за концертот и сето она што ќе се случува тогаш. Не, јас би сакала малку да ве вратиме, Петар, да те вратиме тебе во 80-тите години кога го формираше бендот Цилиндер, твојот прв бенд, заедно со Ристо Самарджиев. Ајде, кажи ни малку за тоа време. Тоа, ја мислам дека беа тотално други времења. Атмосферата беше друга, значи, не се компарира со денешното време. Меѓутоа, беа времења исполнети со музика. Ние со Ристо учевме во исто оделение, во основно, и во исти клас во средно. И како дојдовте до идеја? Па, Ристо многу убаво пееш, имаше малку артистички пориви. Ја викам, дечко, дојди ти тука, до мене седи и заедно ќе правиме бенд. И така и беше. Групата Цилиндар беше многу успешна во 80-тите години. И ништо, некако ја споредувам со денешниот Тумбао Салса бенд, заради тоа што во тоа време свиревме реге музика, ска музика, а реге музиката практично потекнува од Јамајка, значи исто остров, сонце, убаво расположение, и некако денеска со овој Тумбао Салса бенд. Има некаква поврзаност со Тумбао Салса бенд. Добро, за момент ќе го прекинеме разговорот и секако да ја вклучиме нашата гледачка Анита. Анита, добар ден до тебе. Како си ти денес? Добар ден, супер, супер. Така, а знаеш дека си добитник на 2 гратис влезници за концертот на Тумбао Салса бенд кој што ќе се случи на 4 март во универзална сала? Така, да, знам, знам. Имам гледано, беше гостин Петер Ренджов во една друга емисија утринска, да, запознаена сум. Добро. Дали знае да може би да игра ча-ча-ча, да е прашаме? Дали знаете да играте ча-ча-ча? Знам помалку. Само малку? Е, па имате можност на концертот и да се усовршите, затоа што предпоставувам дека сите ќе танцуваат. Така што, ете, ве очекуваме, нели, да бидете гости на концертот. Фала ви многу за јавувањето. Фала, поздрав и на вас, поздрав и на гостите. Пријатно. Поздрав, пријатно. Петар, ајде, во тоа време знам дека повеќето свирки се одвиваа на тогашната коцка пред Евана, потоа на влезот на ГТЦ, во старата турска чаршија и така натаму. Како се снаоѓавте во однос на опремата? Знам дека беше тешко, нели, да се дојде до жици за гитара, па кој како се снајде во тој поглед и така натаму? Во тоа време можеби некако ќе ги импровизиравме тие жиците за гитара. Не беа по број, денеска има број, број 09, 11, 13, меѓутоа тогаш се сновјавме дури и купувавме на метро жици за гитара за да ни траат повеќе и да... Меѓутоа, со жици за гитара ќе се знае, меѓутоа појачало беше многу ретко да најдеш добро појачало или добра гитара. Ја со мојата гитара ја нарачува специјално од Америка, преку врски од Америка за да... Царината ми биде помала, татко ми беше уметник, немаме преголеми примања. Да, потикнувате, да, да, гитарата од Америка, па скапа, во девизи, во тоа време не можеше ни до девизи да се дојде. Така да, многу потешко беше да се направи добар сет за нас, гитаристите, појачалото да биде добро. Јас свирев, на почетокот свирев во радио, значи нема појачало, е така се сногјавме. Радиото под мишка, гитарата под мишка и на свирење во турска чаршија, да кажем. А ова гитара од кога? Па, дали ова е од Америка или не? Не, ова е македонска гитара. Добре. Значи, направена е во Куманово од најдобриот, да кажем, еден од најдобрите произведувачи на инструменти, Бранко Радулович, и со задоволство ја свирам, некако гитарата сама ме најде мене. Мене, кога прв пат ја фатив во раците, осетив дека тоа е инструмент кој он ме нашол мене и до ден денеска да. Еве, скоро една година ја свирам неа.
Так. И па да останувам уште во тој период, значи во тоа време 80-тите, 90-тите, сега од период на активно музичко творење, доаѓа момент кога никако повеќе со твојот бенд се ориентираш кон ноќните свирки. Зошто, која е причината за тоа? Па највеќе со Банкрот Блуз бенд, самиот да кажеме порив за да се свири секоја вечер, заради тоа што колку претпоставувам дека и вие да ми знаете колку повеќе ќе вежбаш латино танци да играш и толку по во практиката, така. Во практиката. Исто тоа е и со музиката. Значи се случи дека ние сакаме да станеме мајстори на својот занает и со Банкрот Блуз бенд, со Гуру Хари и со Гиш, практично секоја вечер настапувавме и тоа ни беше огромно задоволство да нашата музика ја споделиме со во ноќниот клуб со присутните и возвратно да добиеме фидбек како аплауз, да не викнат повторно. Значи тоа е чувство кое не можеш да го добиеш никаде на друго место. Едноставно луѓето да те почитуваат, да те сакаат, да ја поделат ноќта со тебе и така. А верувам дека и овој следен наш гледач кој што ни се јавува сака да ја почувствува енергијата на вашиот концерт. Па добар ден, велиме за Славчо. Како си, Славчо, ти денес? Добро, супер. Знаеш дека си добитник на две гратис влезници за концертот на Тумбао Салса Бенд. Имаш ли некое прашање до нашите гости? Не, само ги поздравувам. Добра. Супер ви е емисијата, да гледаме секоја недела. Така, супер. Ти благодарам многу за јавувањето и поздрав до тебе и до целото твое семејство. Пишаме таму некоја дете плаче. Така да, ајде малку да поразговараме и вас сега и за концертот кој што го најавивме. Велите дека Тумбао Салса Бенд прави среќна музика, музика која опушта и која подсетува на лето. Е, сега како планирате летото да го донесете во универзална сала и тоа во март? Што сеќа се случува на сцената? Каква ќе биде атмосферата таму? Па ние важиме, нели, за љубители кои што го сакаат летото, нели? Сакаат топлата музика, топлите краеви, боса новата, не само ча-ча-ча и кубанскиот фазон. Го сакаме морето, исто морето, така. Да. Точно. Да, го сакаме морето. Го немаме и затоа највише го сакаме. Но да, најголем придонес ќе донесат девојките од Куба, тоа се специјалните гостинки, така, така, да, што ќе гостува на концертот на 4 и 5 март. Добро. Тоа се неколку девојки. Моментално ќе ви кажам само три имиња, ќе поздравувам Тајс, Алба и Дунија, а останатите две членки се нови фацки во бендот, кои што ќе ги запознаеме на датумот на концертот. Што повеќе да кажам, ветуваме одлична забава пред се. Тоа е број 1, број 2. Ќе има и танчери. Ќе има и танчери, добре, ја ќе се приклучам. Па да, да, значи дефинитивно ќе дојдам на концертот, да, на вистина секогаш сум уживала во вашите свирки каде и да биле, така што ете уште едно уживање за гарантирано од ваша страна. Да, ние те чувствуваме како да си дел од бендот, така да внимавај со танците на нема да се качам на сцена, ама доле партерот ќе биде тргнат, така ќе има огромен подиум за танцување. Одлично, одлично. Е сега Билјана, ја знам дека ти како стоиш со ствари со шпански јазик? Не знам дали одиш на курс или не, ама така чув. Да, одев едно време на курс, бев заинтересирана за да полесно комуницирам, нели, со моите колеги кои што традиционално стана и дел од нашиот бенд. Ние секојдневно имаме настапи, поглавни да настапи, вклучувајќи ги, нели, кубанците. Така, и сега дека треба да го привршуваме веќе разговорот, јас би сакала да ги повикаш гледачите кои што во овој момент не следат на Алфа телевизија на шпански да дојдат да присуствуваат на вашиот концерт. А како би звучало тоа? Los invitamos a todos para venir a nuestro concierto a la Универзална сала. Ето така, Билјана ве покани, ве поканувам и јас. Секако не заборавете 4 и 5 март во Универзалната сала да бидете дел од незаборавниот концерт на Тумбао Салса Бенд. Ви благодарам многу на гостувањето. Вас ќе ве видиме со вашата песна Viva la Fiesta. Нешто подоцна, сега се селиме кај Златко на пулт.